Шесте најдобри ракометни екипи од источниот, западниот и од скопскиот регион во Македонија во нашиот град ги одмерува силите за тоа кој ќе биде најдобар тим во конкуренција на основни училишта. Денеска Штип е домаќин на државната лига во ракомет за машки, за основни училишта, осмо и девето оделение. Тука денеска имаме шест екипи, од кои се две се од Скопје, Виница, домаќинот, Штип, Прилеп и Битола. Значи, државата е поделена на три зони, исток, запад и скопски регион, по два екипи. Нормално дека денеска ќе одиграат сите по два натпревари, следуваат турнири во наредните недели и во Битола и во Скопје, и ова е еден допринос за развој на младинскиот ракомет и нормално за развој на училишниот спорт. Што значи ваквиот тип на натпреварување во склопот на ракометот во целина во Македонија? Дали одовде може да се изродат некои идни таленти? Секако дека може, и тука јас веќе гледам таленти. Во принцип, еден млад играч да се изгради во врвен играч му требаат во континуитет 60 до 70 натпревари годишно. Само на овие натпревари, децата во овие турнири ќе одиграат шест од тие натпревари. Имаат и друг систем на државни такмичења, имаат и се натпреваруваат и во лигите на федерацијата, играат и пријателски натпревари, треба да одат и на турнири за да стасаат до, сепак сериозна бројка е бројката од 60 до 70 натпревари, меѓутоа допринос кон тој подигнување на нивниот квалитет се и овие турнири и овие државни лиги на основните училишта. За крај збор два и за судискиот пар, тука се Стефан Станков и Иван Јовановски, кои што се млади, перспективни, кои веќе ги зачекорија оние свирки во првата ракометна лига на Македонија. Па така, како човек од ракометот, знам дека судиската организација секогаш има потреба од млади перспективни судии. Пријатно сум изненаден од момците, иако се млади, искусно ги водат овие натпревари, не дозволуваат, нели, оваа млада зовриена крв овдека на теренот да направи некаков проблем. Им посакувам успех во кариерите и ако продолжат вака, сигурен сум дека многу брзо ќе напредуваат на листите и во лигите на Ракометната федерација. Ваквиот тип на ракометни првенства е одлична можност за младите таленти да дојдат до израз, да го искажат сиот свој раскошен талент и да ја креираат својата спортска кариера во некој од поголемите клубови.